инвестираме, пак е повторам, единствена влада која ще инвестира во сите сегменти. И тоа се гледа. Во Индија го нема. Ве повикуваме на најголемиот бунт на 7 ноември. После 7 ноември ништо во државата нема да биде исто. Никој во историјата не победил народ. Верувам во вас, и оваа енергија никој не може да ја сруши. Бунт 7 ноември, стара железничка станица Скопје, 17 часот.